почитувани претставници на медиумите, почитувани граѓани, почитувани земјоделки. Владата предводена од Социјалдемократскиот сојуз продолжува со унапредување на условите во земјоделието. Покачени субвенции, воведување нови мерки со кои се подобруваат условите во земјоделието, воведување на зелена нафта и многу други поволности со кои се покажува дека земјоделието е на прав пат. Платежната агенција оваа година за прв пат објави јавен повик за доставување на барање за мерка 115, активен женски член во земјоделското домаќинство од Програмата за рурален развој. Целта на оваа програма е да се подобри економската состојба на жената, да се зголеми бројот на жени регистрирани како земјоделки, а со самото тоа подеднакво да придонесат во развој на земјоделието. Максималната поддршка е во износ од 180.000 денари или 3000 евра во вид на грант или неповратни средства. Крајниот рок на доставување на барањето е 26 декември 2019 година и како корисници на оваа мерка можат да бидат земјоделски стопанства чиј носител е жена. Оваа мерка беше креирана од страна на посебна новоформирана работна група за родова еднаквост и зајакнување на жените. Нашата посветеност и новиот концепт на ефективна работа дава јасен знак дека сме на прав пат. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија уште позасилено ќе делува во правец на модернизирање на земјоделството, враќање на достоинството на земјоделците и воведување на повисоки стандарди за живот во руралните средини. Ги охрабруваме сите заинтересирани жени земјоделки од општина Кавадарци да аплицираат на објавениот оглас.